Добро вечер, почитувани гледачи. Вие сте на фреквенцијата на Канал Плюс. Јас сум Ангела, а вие го следите најновото издание на забавната емисија Магазин Плюс. Верувам дека и денес следниве 30 на минути ќе ги поминате во добра забава и релаксација со сите оние прилози кои ги наменивме токму за вас. Одиме со краток джингл, а потоа почнуваме со содржините. Чајот е напивка за која сите знаеме дека е одлична, особено за овој период од годината. Како што знаеме, постои еден факт кој вели дека британците точно во 17 часот попладне секој ден пијат шолја чај. Се разбира, постојат бројни причини за тоа. А во продолжение, ние дознаваме нешто повеќе за историјата на чајот, како и неговите лековити својства и влијанието кое го има врз здравјето на човекот. Пиењето чај не е само консумирање топол напиток или придружен пијалок со појадокот или помошно средство за лекување на настинка. Поточно, тоа е спој на сите три. Многу луѓе секојдневно пијат, но ретко која знае неговата историја и лековитите својства. А легендата вели како кинескиот цар Шенг Нунг пред нашата ера случајно го открил чајот како напиток. Одморајки се од напорниот лов покрај еден поток, царот нацрпил вода од потокот и ја ставил да се стопли. Во лунецот во кој се топлела водата, случајно паднале неколку листа од зимзеленото дрво, од видот магнолија. И кога водата почнала да врие, царот почувствувал многу пријатен мирис од лунецот. Пријатниот мирис му ги заколкотал ноздрите, и царот не одолеал на жилбата да ја проба водата, од која се ширела пријатна арома. Не само што имала пријатна арома, течноста што е пиел царот имала и убав вкус, кој освежувал. Подоцна е откриено и благотворното својство што го има на телото и духот. Така, настанал чајот како денешен многу распространат пијалок во светот. А долго време, кинеските цареви себично го чувале како строго чувана тајна, само за себе. Се претпоставува дека чајот во Европа стигнал преку арапските трговци во 13. Или 14. Век со брод, а подоцна се превесувал по копнен пат, односно по патот на свилата. Без разлика дали овие легенди имаат вистинска основа, чајот игра значена улога во азиските култури како главен пијалок, лек и статусен симбол. Кинезите го употребуваат чајот веќе и илјадници години. Во Кина ги наоѓаме најраните записи за консумирање чај, кои што датираат од првиот милениум пред новата ера. Династијата Хан го користила чајот како лек. За чајот. Чајот е напиток кој се подготвува со попарување на преработените листови, пупки или ветки од чајното растение со жешка вода. Растението може да се преработува со оксидација, загревање, сушење и додавање на други растенија, цветови, зачини и овошки. Четирите главни вида на вистински чај се црн чај, илонг, зелен чај и бел чај. Чајот е природен извор. Рече си, воопшто не содржи јаглехидрати, масти или протеини. Има разладен, освежувачки и малку горчлив вкус. А со векови, главниот процес на преработката било потопувањето или варењето на листовите. Лековитите својства на чајот. Поради високото ниво на природен флуроид, оние кои пијат чај имаат добра густина на коските и здрави заби. Уште од давнишни времења во народната медицина се користел зелениот чај за облажување на крварењето и болките, воспалението на грлото, за подобра циркулација и детоксификација на организмот. Чајот исто така содржи катехини, вид на антиоксиданси. Во свежите листови чај катехините може да се учинуваат до 30% од сувата мера. А во невисоката концентрација, катехините ги има во белиот и зелениот чај,
а додека црниот чај содржи значително помалку заради оксидација. Содржи и теанин, како и стимулансот, кофеин, зависно од типот, марката и начинот на приготвување. Чајот исто така содржи и мали количества на теобромин и теофилин, како и флуроид, со тоа што известни видови пресуван чај, кои се подготвуваат од стари листови и рачки, го содржат во најголема мера. Делува позитивно на организмот, го ревитализира, го прочистува, го зајакнува и го освежува организмот, но исто така го подобрува расположението и го намалува заморот. Традиционално, чајот се класификува по производвената техника, па така разликуваме. Бел чај, кој што е сочинет од млади листови, кои не се оксидирани, може да се заштитат од сонце листовите, за да се спречи создавањето на хлорофил. Белиот чај, исто така, се произведува во помали количество од другите видови чаеви и затоа е поскап, отколку другите од истото растение, добиени со друга метода. Овој вид е малку познат надвор од Кина, но иако веќе забележуваме и пораст на интересот кај западните земји. Зелен чај. Процесот на оксидација се запира по минимална оксидација со примена на топлина, или пак со парија, или со печење во жешка тава, традиционална кинеска метода. Чајот може да се остави на сушање во посебни листови или завиткан во мали топчиња за добивање барутен чај. Овој процес бара време и обично се прави со поквалитетни класи на чај. Чајот се преработува ден до два по бербата. Зелениот чај исто така станал главен пијалок на луѓето во Јапонија. Со текот на времето станувал се подостапен, иако се уште привилегија на погорните класи, а современата чајна церемонија се развивала низ неколку века. Иланг. Оксидацијата запира некаде помеѓу стандардот за зелен чај и стандардот за црн чај. Трае 2 до 3 дена. На кинески ова се нарекува син чај, сино зелен чај, а додека поимот иланг се употребува како насив за известни полуоксидирани чаеви. Црн чај или црвен чај. Чајните листови целосно се оксидират. Црниот чај е најчестиот вид на чај во Јужна Азија. И од изминатиот век во африканските земји како Кенија, Бурунди, Руанда, Малави. Буквален превод од кинески би бил црвен чај, кој се користи од неколку љубители на чај. Кинезите го нарекуваат така, бидејќи течноста на чајот е црвена. Европските народи пак го нарекуваат црн чај, заради тоа што самите листови се црни. Меѓутоа, црвен чај може да се однесува на ројбос, кој е се попопуларен јужноафрикански растителен чај. Оксидацијата трае помеѓу 2 недели и 1 месец. Жолт чај. Поим кој се користи или за специјален чај кој е преработен слично како зелениот или за висока квалитетен чај кој се послужувал на царскиот двор. Кукича. Наречени зимски чај се прави од ветки и стари листови, искастрени од чајното растение за време на периодот на мирување. Популарен е како здрава храна во Јапонија, но и како макробиотска исхрана. Која е културата на пиење чај? Во многу култури, чајот се пие во друштвено обкружување, како пладверен чај или чајанка. Може да се пие изутрина, за подобра будност. Но исто така, во многу култури, како во арапската, чајот е централен елемент во друштвените собери. Во Советот постојат разни чајни церемонии, од која најпозната е јапонската, формална и мирна церемонија. Други примери се кинеската чајна церемонија, во која се користат традиционалните начини на подготовка. Топлите домови во овој период од годината се навистина најубавото и најудобното место кое што постои на светот.
Сите сакаме да бидеме сместени во топол дом, а благодарение на грејењето кое го имаме дома, ќе имаме и топли домови, но постојат и начини со кои што ќе го зголемите затоплувањето на вашиот дом без дополнително да го вклучите грејењето. Слушаме нешто повеќе во прилогот. Во пресрет на зимата ви нудиме неколку ефтини природни начини како да го затоплите домот без дополнително да вклучите електрични апарати. Пополнете го меѓу просторот со силикон. Просторот меѓу ѕидот и прозорецот пополнете го со силикон. На овој начин ќе спречите топлиот воздух да излегува надвор. Тоа ќе ве чини мала сума пари, но ќе ви помогне да ја зголемите собната температура. Користете го сонцето. Ако е сончево, тргнете ги завесите. Сонцето ќе ви обезбеди многу природна топлина во студените денови. Но внимавајте да ги вратите завесите кога сонцето ќе се скрие, бидејќи топлината ќе се врати назад. Покрите го подот. Поставете теписи, по можност со подолги реси, врз дравините подови и плочките. Тие ќе стопираат абсорбцијата на топлината од подот. Но освен тоа, што ќе биде потопло, ќе биде и многу пријатно. Туширање. Оставајте вратата отворена додека се туширате. Така, ќе можете да ги скористите предностите на топлиот воздух, кој доаѓа од топлата вода и во други делови од домот, но не само и во бањата. Изолација. Иако ви делува дека ова е голем трошок, верувајте дека без изолација на долга стаза ќе потрошите повеќе пари за грејење во зима. Особено ако живеете во старо живеалиште, изолацијата е инвестиција која сигурно ќе ви се исплати. Спиење со термофор. Ставете врела вода во термофорот и ставете го под кебето, во подношјето на креветот. Тоа ќе ве топли во текот на целата ноќ. Топлина од рерна. Кога ќе завршите со печењето, оставете ја вратата на рерната отворена. Топлиот воздух сигурно ќе се разнесе низ целата кујна. Затворете го просторот од прозорците и вратите. Задржете го студениот воздух зад прозорците и вратата со помош на изоластицки душици. Можете да ги купите такви или пак да си направите сами. Изолација на прозорци. Изолирајте ги прозорците со помош на фолија за пакување со миурчиња, за да ја намалите загубата на топлина преку нив. Памучни прикривки. Спијте со памучни чаршави. Тие држат топло во студените зимски ноќи, особено ако ги комбинирате со дебела покривка. Постојат неколку истражувања кои тврдат дека жените се големи љубители на книгите. Токму поради тоа постојат одреден вид на книги од бројни светски автори кои се наменати токму за жените, а 10 од нив се книги кои што секоја жена мора да ги прочита во одреден период од својот живот. За кои книги станува збор, слушаме во прилогот. Вистинската дама е добро начитана. Читањето с писанија, статии на интернет, колумни и Facebook статуси понекогаш е корисно. Но тие во некој случај не можат да ги заменат книгите. Читањето книги ќе ја зголеми вашата самодоверба, креативност, знаење и речник. Ќе можете да разговарате на најразлични теми. Доколку не знаете од каде да почнете, еве неколку предлози на книги кои секоја жена треба да ги прочита во некој период од животот. Сместите се удобно во вашата фотеља, направете си кафе или чај, и потонете во новите светови на следниве 10 книги. Жените кои трчаат со волците. Книга од авторката Клариса Пинкола Естес. За оваа книга, што содржи повеќе од 500 страници, се вели дека е вистински лексикон на женската психологија.
од воведот, па се до последната страница, книгата истовремено ќе направи да се чувствувате удобно и пријатно, но и ќе ја разбуди вашата дива страна. Ќе заминете на волшебно патување каде ќе се сретнете со неверојатни митови за светот на дивите жени. Следната книга е на Елизабет Гилберт, а е насловена како «Јади, моли се, сакај». Книгата, која го промени животот на многу жени ширум светот. Станува збор за возбудлива приказна за жена која ги оставила зад себе сите обштествено прифатени поими за успех, со цел да ја пронајде вистинската среќа. По разводот, таа одлучила да истражи три различни аспекта од нејзината природа преку три различни култури. Задоволството го истражувала во Италија, духовноста во Индија и рамнотежата помеѓу задоволството и духовното на островот Бали во Индонезија. По читањето на оваа книга ќе посакате и вие да го направите истото. Следната книга е со наслов «Век на мудроста» од Каролин Стесингер. Оваа инспиративна книга ги содржи животните лекции од Алис Херц Зомер, најстарата жена во светот која го преживеала Холокаустот и починала кога имала 109 години. Таа во текот на нејзиниот долг живот видела се. Го преживеала концентрациониот логор, била на судењето на Адолф Ајхман и имала среќа да се запознае со некој од најголемите имиња на 20-тиот век, како што се Франц Кафка, Густав Малер и Райнер Марија Рилке. Таа видела како нацистите ја убиваат нејзината мајка, сопруг и пријатели, но сепак не била огорчена. Таа дури и во најголемиот непријател успеала да ја најде човечката суштина. Малите жени од Луиза Меј Алкот. Класична приказна за сите девојчиња, мајки и баби, која раскажува за семејните односи помеѓу четири сестри и нивната мајка. Додека таткото е во војна, читателите можат да видат како тие живеат и колку се разликуваат една од друга. Сите тие љубат, тагуваат, сонуваат и страдаат, но никогаш не ја губат љубовта што ја чувствуваат една кон друга. На листата на овие книги е и дневникот на Ана Франк. Книгата буди бура на емоции. Тага поради крајот, но среќа поради тоа што Ана е интелигентно и духовито девојче. Таа е невина, но нејзината судбина мрачна. Нејзината надеж, љубов и начин на размислување ќе ве поттикнат да правите што е можно повеќе добрини во животот. Следната книга која се препорачува да ја прочитате е «Илјада неверојатни сонца» од Халет Хосеини. Трогателна приказна за долгогодишното пријателство меѓу две жени кои поминале низ многу страдања, предизвикани од 10 годишните војни во Афганистан. Овој роман ќе ви го скрши срцето, но и ќе ви ја врати вербата во љубовта и вистинското пријателство. Страф од летање е книга на Ерика Јонг. Современ роман кој му дава ново значење на поимот сексуалност. Тој им помага на жените да се ослободат и да ги надминат сите стравови. На оваа листа се наоѓа и книгата на Джейн Остин со наслов «Гордост и предрасуди». Љубов, недоразбирања, потрага по совршениот маж, конфликти и класни разлики. Ова се само дел од темите опфатени во задолжителниот класик на Остин. Никогаш нема да можете да ја заборавите волшебната приказна за симпатичната Лизи Бенет и гордиот господин Дарси. Книгата со наслов «Слугинки» од Кетрин Стокет е следната книга на листава. Тоа е фантастичен роман кој потврдува дека соништата се остваруваат, дури и тогаш, кога тоа се чини невозможно. Ќе се сапознаете со три незаборавни жени, кои, иако угнетени, ги рушат сите можни граници и успеваат да се издигнат над човечката омраза и страв. И на крај на листата се наоѓа добро познатата Ана Каренина од Лав Николаевич Толстој. Еден од најубавите романи која опишува психологијата на човекот како индивидуа и општеството во целост. Дејството се врти околу две љубовни приказни, една среќна
и една несудена. Зимските одмори и викенди не се карактеристични само по посетата на планина и уживањето во снегот и зимската идила која што ја има таму. Дел од луѓето своите зимски одмори токму во овој период од годината сакаат да ги поминат на некое екзотично место. А такви места се разбира имаме на јужната земјина полутопка, за разлика од северната земјина полутопка каде што во овој период владее зимата. Од Кејптаун до Француска Полинезија и Лапонија, неколку дестинации предлог за зимскиот одмор. Без разлика дали сакате да избегате или пак го прифаќате студот, време е да почнете планови за зимскиот одмор. Еве неколку одлични предлози за тоа, од Кејптаун до Лапонија. Кејптаун, Јужна Африка. Зошто го сакаме? Од декември до март, сафари авантурите остануваат во позадина, за да одстапат место на најдобриот космополитски град и најубавото време. Во текот на летото, во јужната хемисфера, рестораните, хотелите и ноќната сцена се соперници на големите европски и американски метрополи. Сезоната е силна и во јужноафриканските вински региони, од Стелембош до Франшоек и Суартланд, кои се на пат со автомобил. Ако сепак сте жедни за дивината, пробајте морско сафари за да ги видите големите бели или сини ајкули крај бреговите, или да уживате во убавината на полуостровот Кејп. Следниот предлог е Патагонија во Чиле. Зошто ја сакаме? Планини, тропски шуми, пуми и братучедите на пумите, така наречените гуанакос. Добре дојдовте во патагонското лето, на јужниот дел на Јужна Америка, каде што може да се радувате на неверојатната гледка. Бисери во круната на Патагонија се трите највисоки врвови, лоцирани во срцето на националниот парк Торес дел Пајн. Уживајте во планинските предели покриени со снег. Направете еднодневна екскурзија, а ако барате авантура, одете на некоја од 50-та патувања со конј. Француска Полинезија. Зошто ја сакаме? Сакате екзотична тропска локација? Тогаш на вистина треба да ја одберете Француската Полинезија. Тука може да проучите 5 различни архипелази кои покриваат површина поголема од Европа, односно да одмарате во Бора Бора, дијамантите на архипелагот Тахитиан. Останете во некој од водните бунгалови. Во ова време на годината цените се пониски, бидејќи се води како дождлива сезона, но сепак има многу сончеви часови. Ако барате поекономично екзотично патување, одберете го островот Море, кој нуди кристални води, планини и се разбира бунгалови во вода. Следната дестинација препорачлива за зимски одмор е шведска Лапонија. Зошто ја сакаме? Секоја година оригиналниот леден хотел се претвора во уникатно престојувалиште, при што се користат речиси 10 милиони галони, близу 38 милиони литри снег, за да се создадат соби од мраз за гостите. Новите соби се дизајнирани и гравирани во мраз, а целиот дизајнерски хотел е во замрзнатата состојба. Лоби со стилски мраз каучи и лустери, направени од 1000 рачно исечени коцки од мраз. Температурата е околу минус 5 степени во внатрешноста на хотелот, а надвор е уште постудено, но во близина има бањи за да се затоплите, и токму затоа и се наменати. Драги гледачи, овде е и крајот на денешното 30-минутно дружење во Магазин Плюс. Се надевам дека успеав да го задржам вашето внимание и дека успеавте да дознаете нешто ново и интересно, а воедно и да се одморите од вашиот напорен работен ден. Доколку уживавте заедно со мене, гледајте ме утре во истиот термин, 17 часот, Канал Плюс Телевизија. Имајте убава вечер и пријатно расположение. Пријатно!